Од денеска до 15 октомври сите кои произвеле јаболка во реколтата 2018 година и количините ги придале на регистрираниот купувач во период од 12 октомври 2018 до 25 јуни 2019 година ќе може да аплицираат за добивање финансиска поддршка за произведено и предадено јаболко. Сите кои произвеле и предале јаболки во регистрираниот купувач по цена не повисока од 5 денари по килограм и во периодот од 12 октомври до 25 декември 2008 година може да добијат финансиска поддршка од 3 денари по килограм. Аплицирањето за добивање на оваа поддршка почнува од денеска и ќе трае до 15 октомври. Земјоделците кои ги исполнуваат условите за добивање на финансиската поддршка ќе може да аплицираат електронски и во барањето треба да прикачат потврда за предадено јаболко во преработувачки капацитет. Оние земјоделци кои не можат сами електронски да се пријават за добивање на финансиска поддршка ќе може да се обратат за помош во сите подрачни единици на Министерството.